Денеска Комисијата за заразни болести прогласи епидемија на мали сипаници на територијата на целата држава, сѐ со цел да се спречи натамошното ширење и да се намали бројот на нови инфекции. Во телефонски разговор со доктор Горан Николов, одговорен епидемиолог за општините кои ги опфаќа Центарот за јавно здравје Кочани, информирани сме дека состојбата со морбили во Кочани и Виница е мирна, односно покрај шесте случаи на заразени со морбили, други нема. Опфатеноста на вакцинирани деца е над 95%, што значи дека не постои ризик на ширење на епидемијата. Меѓутоа, и покрај мирната состојба сепак важат истите правила како и во останатите општини, а тие се забрана за посета на градинките на невакцинирани дечиња. Потоа предложено е да се намали возраста за вакцинирање од 12 на 6 месеци, бидејќи голем дел, речиси 100 деца, се на возраст под една година и тие се највулнерабилната група за тешки форми на заболувањето. Друг сет на предложени мерки е сите здравствени работници да се вакцинираат со две дози на МРП вакцина. Потоа се забранува посети на болниците за да се намали внес на нова инфекција во болничките услови. Ваквиот заклучок комисијата денеска го донесе, бидејќи во последната недела повеќе од 60% од пријавените случаи, кои се највисоки на неделно ниво, биле надвор од Скопје. Веќе шест центри за јавно здравје имаат прогласено епидемија на мали сипаници, со вкупно население кое е повеќе од половината, односно 55% од територијата на државата. Вкупно 20 градови имаат регистрирано случаи на мали сипаници.